Канот, каде денеска ќе се вози четвртата од шесте трки во рамките на државниот шампионат на Македонија, што се бодува на кружни патеки. Вкупно 28 надпреварувачи поделени во 4 класи се надпреваруваа на вчерашниот тренинг за стартните позиции пред денешната трка. Од 10 клубови, значи, почнува втората половина од шампионатот во оваа конкуренција во разврска за првите 3 позиции од првенството за 2004. Веќе ги добивме шампионите на Македонија на ридски патеки, тоа се Игор Стефановски во класата 1, односно неговиот постар брат Дејан Стефановски, во класата 2 шампион е Томислав Трајковски, двајцата возачи на АСК Скопје. Во третата класа до шампионската титула на ридски патеки стигна Слободан Трајковски. Во класата 4 го гледаме во кадарот, веќе на стартната листа како најдобар на тренингот Блажија на Киевскиот тимот на Мак Петрол ја верификува титулата на ридски патеки уште по првите 3 трки во таа конкуренција. Најнапред ќе го проследиме надпреварот, односно првата денешна трка, каде во таа дивизија учествуваат надпреварачите во 3 класи. Во категоријата до 1400 кубни сантиметри, група N, тројца надпреварувачи, во следната трета класа до 1600 кубни сантиметри, популярната хоби, учествуваат исто така четворица надпреварувачи и тројца возачи во насилната класа до 2000 кубни сантиметри, група N и SP. Ги следиме надпреварачите во втората дивизија, кои веќе се на стартно од целната рамнина. Пред официјалниот почеток на надпреварувањето, инаку ќе напоменам дека по оваа трка треба да се возат уште 2, на 17 октомври, надпреварот Скопје 3, значи на истата патека, додека финишот или крајот на сезоната ќе се случи во месец ноември, на последната шеста трка во оваа конкуренција. Значи, програма како што само можат да посакуваат љубителите на автомотоспортот кај нас, и сега крај патеката има околу 5 до 6.000 со постојано пристигнување на нови фанови на овој атрактивен спорт. Значи, во радиус од само 2 километри, втора трка во недела дена во главниот град на држава, ќе кажам дека најголемиот број од надпреварачите доаѓа токму од главниот град на Македонија, за разлика од изминативе неколку години кога беа присутни и возачите од Битола, Тито Велеспа и од Куманово. Обичајниот протокол за свечено отворање и оваа втора трка во шампионатот на Македонија на кружни патеки минува во организација на автомотоклубот Сивис Прима од Скопје и на автомотосојузот од Македонија. Под често патронат се вози првенството и во двете конкуренции, значи на ридски и на кружни патеки, со сета логистичка поддршка. Меѓутоа и клубовите во изминативе неколку години имаат забележителна улога во самата организација на надпреварите. Инаку, пред почетокот на загревачкиот круг, најнапред во оваа категорија, во оваа дивизија, и неколку вести врзани за активностите на нашата федерација, односно Автомотосојузот на Македонија, неодамна е примен како член на Централноевропската зона, каде што учествуваат земји од Унгарија, Австрија, Италија, Хрватска, Србија и Црнагора. Тоа значи дека на наредната 2005-та може да очекуваме уште 2 интернационални трки на ридски и на кружни патеки во нашава држава. Сега, според протоколот, и интонирање на државната химна, што е традиција меѓу автомобилистите и другите спортисти.
И се наближува моментот кога повторно ќе ги слушнеме моќните машини во најсилните категории во државното првенство. Со број 82, Блажија на Киевски го гледаме во кадарот со неговото возило Honda Type-R, кој беше најбрз на вчерашните квалификации. До него од првиот ред ќе стартува Благоја Димитровски со возилото Volkswagen Golf прва едиција, подготвено според правилникот за класата Хоби. Од вториот ред, или како третопласиран, Слободан Трајковски од автомотоклубот Прилепец, до него уште едно Југо 65, што го управува Орхан Амед од Uno Racing Тимот. Веќе следат над преворачите од класата 2, со возилото Peugeot 106 Rally, најбрз во таа категорија на вчерашниот тренинг. Томислав Трајковски, како петопласиран во генералниот збир во оваа дивизија, до него десната страна Владко Симоновски, возачот на Impegna Racing Тимот. Во оваа дивизија ќе настапат уште Данијел Крстевски, ланскиот шампион на Ридски патеки, во втората категорија Исмет Ајредини, Љубе Кирковски, Дејан Георгиевски, Милето Пузовски, додека според последните информации Владимир Дмушевски нема да настапи во ова категорија, бидејќи на вчерашниот тренинг постави време од минута 38 секунди, 475 илјадитинки, што не беше блиску или во оние 107%, што според правилникот се необходни за да се учествува во самата трка, значи во однос на времето на најбрзиот во квалификациите. Тоа е Блажија на Киевски, вчера имаше време од минута 16.600, постигнато во 19-тиот круг, возеки просечно 82 километри на час. Единствениот што возеше, значи, круг под минута и 20 секунди, заедно со пилотите од автоклиника и од Прилепец, тоа се Благо Димитровски, Слободан Трајковски, возачите кои се борат за шампионските титули во класата Хоби. Со оглед дека Блажија на Киевски во најсилната категорија има 3 победи по досега возените 3 трки, значи максимални 30 вода. На втората позиција во оваа конкуренција Дејан Георгиевски од автоклиника имаше 2/3 места и едно второ на последната трка што се возеше на патеката во Кичево, има 20 бода. На третата позиција во генералниот пласман Владимир Димушевски од Сивиус Кастрол Примо Рейсинг Тимот има 16 бодови, меѓутоа, како што споменав, тој не учествува на денешната трка. Почнува загревачкиот круг, а ние во овој период ќе ги соопштиме уште и возачите кои имат амбиции за шампионски титули во другите две класи. Во категоријата 3, тука се Благо Димитровски, кој има 26 бода, и неговиот најблизок конкурент Слободан Трајковски на втората позиција во оваа конкуренција со 20 бода, на третото место е Орхан Амед, кој има 12 бода, значи во класата 3, додека останува отворено прашањето и за шампионските титули, односно првите 3 места во втората категорија, 2400 кубни сантиметри, група N. Томислав Трајковски од Скопје води со 20 бода, на втората позиција Владко Симоновски од Impegna, кој има 16, на третото место е Данијел Крстевски, кој остана на 10 бода со првата победа токму на оваа патека во почетокот на првенството. Се вози загревачкиот круг, во една можност да се подсетиме на патеката што веројатно сите љубители на автомобилизмот веќе ја познаваат, значи на стандардната делница со ист број на шикани. Од спортивната страна на македонската телевизија возачите се упатуваат кон познатиот трговски комплекс Мавровка, точно пред семафорот, некои 50 на метри е првото свртување од 180 степени. Со оглед дека овој дел од патеката е асфалтиран, значи може да се постигнуваат и подобри влезни, но и излезни брзини, сето тоа и се рефлектира со максимални брзини од преку 170 км на час во оваа конкуренција, токму на дело што го следиме, значи пред влегувањето во оваа шикана, каде е потребно точно одмерено и силно да се реагира во сопирачките, да се уфрли во вториот или во третиот степен, зависно од класата и од афинитетот на возачите, потоа се излегува на уште еден брз дел за возачите, потоа да се упатат кон бензинската пумпа, каде што следува второто вртење во лево, што е 10 степени, и во едно од позициите каде што е можно да се изврши престегнување. Потоа возачите влегуваат во еден брз десен свиок,
еден од најинтересните на оваа патека и потоа влезот во оној дел во паркингот, од каде што возачите исто така имат можност да ги подобрат своите позиции. Се излегува на стартно целната рамнина за да се комплетира кругот во вкупна должина од 1750 метри. Рекордот на оваа патека е во собственост на автомобилистот од Србија и Црна Гора Франјо Кунчер. Ланската година возеше еден круг со време минута 8.600, возеки процешно преку 95 км на час со своето возило Ауди Кватро, подготвено според хомологацијата за класата Супер Туризмо. Во очекување сме може би да има надпреварувачи во следните две трки, ова дефинитивно ќе биде надпревар каде ќе има многу возбудување од причина што шампионатот на Македонија на кружни патеки влегува во втората решавачка половина во борба за нови бодови, а ние сме во очекување директорот на трката Велимир Каевски заедно со главниот судија на овој надпревар Божидар Ацков да дадат знак дека се е подготвено и главниот стартер според стандардната процедура да го отпочне последниот дел пред самиот почеток на трката во дивизијата 2. Данен е знакот за 60 секунди. Возачите се подготвени за старт. Ке подсетам дека од првите две позиции Блажи Ранкиевски, Благо Димитровски, тие се надпреваруваат во класата 4, односно класата 3, извонредно добро подготвени возила. Тука е и брзиот Слободан Трајковски, шампионот на Македонија на ридски патеки. Со оглед на подготвеността на неговото Југо 65, треба да се очекува да има добар старт заедно со Орхан Амет, бидејќи возачите со Југо 65, со оглед на степенот на пренос на оваа патека, може да се каже дека ќе бидат доста конкурентни и почнува трката. Одлично, Блаже Димитриевски, додека и Благоја Димитровски успева да го затвори тука Слободен Трајковски, кој имаше солидна реакција на стартот, првата шикана, што минува без проблеми за најбрзите тројца. Кондата Тајпер, управуван од возачот на Мак Петров, без проблеми. Во моментот се оддалечи од пилотите што се за него, тројката во класата 3, предводен од Благоја Димитровски со неговиот Volkswagen Golf, возило набавено во Германија. Зад него е Слободан Трајковски, потоа Орхан Амет, жестока борба и на стартот во класата 2, каде во дел со Томислав Трајковски, Данијел Крстевски, како и Владко Симоновски. На првата шикана веќе со солидна предност и најбрзиот на вчерашниот тренинг Блаже на Киевски, со на тоа што неговите конкуренти во класата имат далеку послаби времења, нема причина возачот на Мак Петров, која верификува титулата на ридски патеки, зафорсира, така што најверојатно ние ќе се фокусираме во борба за првите позиции во класата 3 помеѓу Благо Димитровски, актуелниот шампион во оваа конкуренција во категоријата хоби, во дуел со Слободан Трајковски, кој амбициите од ридски патеки, значи во таа конкуренција, ги пресели сега и на жешкиот асфалт во директен дуел со противниците, додека Орхан Амет оваа година, возачот Нуно Рейсинг тимот, се реши исклучително да се посвети на своето учество токму во оваа конкуренција. Комплетиран е првиот круг за Блажија на Киевски, додека во моментот на патеката има и жестока борба за првото место помеѓу Томислав Трајковски во класата 2 и Данијел Крстевски, автомобилистите кои настапуваат со возилата Peugeot 106 Rally. А исклучително интересна е борбата сега меѓу Димитровски, Трајковски, Орхан Амет, а во задина сега ги следиме тројцата возачи во класата 2. За момент ги видовме Трајковски, Крстевски и Симоновски, значи Данијел Крстевски имаше добра реакција по стартот, успевајќи да го мине возачот на импекна Симоновски, сега се пробива на второто место, но ќе напоменам дека слично како и во третата категорија се води жестока борба и за првите позиции во почетокот на трката во класата 2. Без проблеми за сега се одвива надпреварот за Блажија на Киевски и неговото возило, набавено минатата година од италијанскиот тюнер Jazz Motorsport, официален тюнер на Honda Motorsport за европскиот континент. Значи, возило подготвено според хомологацијата за класата до 2000 кубни сантиметри, група N. Вистинските вредности ги покажува токму во годинашново првенство, откако ланската година Блажија на Киевски успева само да го проба своето возило во последните неколку трки. Ќе напоменам дека тогаш во борба со искусниот Илија Малинковски,
актуелниот шампион на кружни патеки во оваа конкуренција, кој сезонова се реши и повтор пат да се повлече од надпреварите. Меѓутоа, и натаму продолжува дуелот помеѓу Благоја Димитровски, Слободан Трајковски и Оркан Амет. Двајцата возачи на Југо 65 ја продолжуваат својата борба во вториот надпревар, што се вози на оваа патека, додека ќе напоменам дека претходните две трки што се бодуваат во шампионатот на Македонија на кружни патеки се возеа на познатиот автодром во Кичево. Сега обид на Слободан Трајковски таму да го мине првопласираниот во третата класа Димитровски. Расплетот во дуелот за првата позиција во таа категорија го следи Јорка Намет од Uno Racing тимот. Беа исклучително блиску во вчерашните квалификации тројцата возачи во оваа конкуренција, слично како и пилотите во класата 2. Трајковски од Автомото клубот Скопје, Симоновски од Импекне и Крстевски возачот на Euro Импекс. И натаму во водство Лажи Анакиевски, реков дека тој сезонава и нема голема конкуренција со глед на подготвеноста на неговото возило. Веќе за останувањето на Благо Димитровски, кој е во борба со Слободан Трајковски, Орка намете преку 5 секунди, меѓутоа како што можете да забележите, во 1 секунда и 30 сентинки се надпреварувачите во класата 3, иако и натаму е водечки Благо Димитровски пред Трајковски и Орка намет, а можеме да забележиме дека имаме промена во водството кај пилотите во втората класа меѓу популярните Peugeot 106 Rally. Данијел Крстевски успева по финишот на третиот круг да го преземе водството од Томислав Трајковски, кој се наоѓа на втората позиција, меѓутоа во моментов е загрозен од Владко Симоновски и неговото возило над преварувачот од Автомото клубот Импегна. Реков дека и во оваа конкуренција отворено е прашањето за шампионската титула, само 10 бода ги делат најдобрите тројца над преварувач, инаку во конкуренција е тука и Милето Пузовски, значи во втората класа, уште еден возач кој настапува со автомобилот Peugeot 106 Rally, меѓутоа со оглед на подготвеноста на неговото возило, иако е и тој дебитант како и Томислав Трајковски во оваа категорија, за сега е далеку од првите три позиции на кои што се наоѓа Трајковски, односно Крстевски, Трајковски па Владко Симоновски. Влажи Анакиевски веројатно во едно ново тестирање за своето возило, постигнувајќи најбрзи времења, додека сега се чини дека Органамен за момент го загуби ритамот, а веројатно и направи некоја грешка во долниот дел на патеката, така што во борба за првата позиција се го остануват Благо Димитровски, го гледаме во кадарот, следен од Слободан Трајковски, Владиот Трајковски, кој е брат на неколку кратниот шампион Крсте Трајковски во оваа конкуренција, воедно и настапува со автомобилот на својот помал брат. Сега обид, меѓутоа повторно Благо Димитровски успева да излезе како победник од овој дуел, додека и натаму трае расплетот во борбата за првите позиции во третата класа. Крстевски, кој имаше на вчерашниот тренинг проблем со неговиот мотор, како и во последните два надпревара, поради таа причина и остана без бодови, но за сега неговиот автомобил, откако беше саниран во изминативе 24 часа, одлично функционира и го превзеде водството во таа категорија, така што возачите зад него остануваат во борба за второто место, Томислав Трајковски и Владко Симоновски. Орка Намет дури сега го комплетира кругот со застанување зад неговите ривали што се пред него, тоа секако рефлектира и на загрозување на неговата позиција од возачите во помалата класа. Данијел Крстевски има солиден ритм во досегашниот тек од надпреварот, додека и натаму сега на најбрзиот дел од патеката дуел меѓу Димитровски и Трајковски. Се чини дека во зоната за сопирање одлично функционира, укомпонирана со подготвеността на неговото возило Владио Слобода Трајковски, повторно можност да го мине Благо Димитровски, но шампионот во оваа конкуренција за 2003-та не се предава лесно во борба со Слободан Трајковски. Натаму трае дуелот меѓу двајцата надпреварувачи во популярната хоби класа, возила што располагаат со некои 180 конски сили, барем неофицијално тоа е снагата на моторот
со која во моментот управува своето возило Благоа Димитровски, водечкиот во оваа категорија, пилотот зад него Слободан Трајковски со некои 20 конски сили помалку, меѓутоа тој во своето Југо 65 има 8 вентилски мотор. Според пропозициите во оваа категорија, тоа значи дека и неговото Југо е за некои 200 килограми полесно од возилото што го управува Благоа Димитровски. Во неговиот Volkswagen Golf е вграден 16 вентилски мотор со директно обрисгување на горивото. Тоа е случај и кај Југото што го вози Слободан Трајковски. Значи, најновата технологија е применета во оваа категорија. Дозволено е возачите во класата Хоби да имаат и поинакви конструкции на нивните автомобили. Самата група Хоби означува дека е овозможен голем избор на аеродинамички помагала. Главните ограничувања во оваа категорија се значи зафатнината на моторот во согласно со конструкцијата на самиот агрегат и тежината на возилото. Се разбира, мора да се почитуваат и строгите безбедносни норми. Впрочем, и пред секоја трка техничката комисија на Автомотосојузот на Македонија заедно со верификационната комисија ги проверува и возачите и самите возила во шампионатот на Македонија. Блажија на Киевски и натаму во еден ритам што го наметну што од самиот почеток, впрочем на вчерашниот тренинг, тој возеше постојано минута 16 и минута 17, додека возачите во третата класа најдобрите времења ги постигува со време од минута 19.122 за Благоја Димитровски. Блажија на Киевски и натаму со најдобри времења, сега мали проблеми, меѓутоа многу вешто и брзо реагираат редарите крај најопасната шикана на патеката, откако и некој од пилотите во другите категории префорсира, односно малку затоси на кочење, и сега во борба со Благо Димитровски повторно ја начна сега шиканата Слободан Трајковски од тимот на Прилепец. 1.16.600 времето на Блажија на Киевски, со која стигна до вчерашната пол позиција, а веќе и најбрзите во своите категории имаат солидна предност пред ривалите. Можеме да забележиме дека Исмет Айредин е во борба со Милето Пузовски. Догледаме уште еден од учесниците во третата класа со број 72, тоа е Исмет Айредин. Далеку зад најбрзите тројца во оваа категорија, до него, односно зад него е Милето Пузовски во класата 2 со неговото возило Peugeot 106 со зафатни до 2400 кубни сантиметри. А оваа слика говори дека Блажија на Киевски веќе за 1 до 2 круга ќе ги престигне и најбавните, значи во оваа дивизија, додека оние пак што се борат за висок класман и натаму се во жестока борба. Значи Благо Димитровски, Слободан Трајковски за првото место во класата 3. Во втората категорија тука е водечкиот Данијел Крстевски од Евро Импекс, кој има возло пред Томислав Трајковски и Владко Симоновски. Тоа се дуелите што ќе го одбележа денешниот надпревар во втората дивизија. Декларирани 230 конски сили на интеграта, односно Коенда Тајпер, што ја управува Блаже Јана Киевски од тюнерот Jazz Motorsport, возило кое можам да кажам едно од последните што го набавија возачите клубовите во оваа конкуренција. Бележиме една стагнација, значи во донесување на нови возила, веќе возниот парк од година на година старе, така што радува дека онда заедно со Мак Петрови Блажија на Киевски донесе едно вакво конкурентно возило кое и во изминатиот период се надпреваруваше и на неколку трки во соседните држави. Благо Димитровски веќе втора сезона настапува со возилото на Александар Димушевски, со кое возачот на Примо неколку години беше шампион на ридски патеки. Разликата меѓу Димитровски и Трајковски веќе 3 секунди, меѓутоа одличен е сега Данијел Крстевски, кој направи цели 11 секунди предност пред второпласираниот во класата 2, Томислав Трајковски, кој беше на пол позиција. Тоа значи дека со оглед на лудувањата во оваа категорија,
ќе биде интересно и во пресред на последните две круги, две трки, има уште 11 круга до крајот. Според тајмингот што можете да го следите и на нашиот екран, значи целата екипа на Македонската телевизија заедно со соработниците, организаторот Автомото клубот Сивиус Примо се потрудија да направат навистина се што е можно во вакви услови. Овој директен телевизиски пренос кој е второ што го промовира Македонската телевизија во последните две сезони. Го следиме сега возачот на Impegna Владко Симоновски, кој малку попушти во ритамот, дали има некои проблеми со глед дека во досегашниот текот првенството Симоновски, кој е дебитант во оваа категорија, се наоѓа на второто место во генералниот пласман, два пати на втората позиција, не успеа да го заврши првиот надпревар во Кичево, каде поради механички проблеми мораше да се прости од бодови на втората позиција. За сега во таа конкуренција има 16 бода по Мислав Трајковски, со двете победи току на автодромот во Кичево се промовира како лидер во оваа конкуренција, додека Данијел Крстевски нема лесно да се предаде како што најави, иако имаше голем малер на последните два надпревара во Кичево. Две откажувања поради дефект на моторот, слично мина и во вчерашните квалификации, меѓутоа навреме успеа да го поспособи своето возило и сега има убедливо водство од 11 секунди пред второпласираниот во неговата категорија. Во овие категории дозволено е да се употребуваат слик пневматиците. Токму изборот на пневматици беше и решавачки во борба за шампионските титули на последниот рински натпревар, што се одржа на познатата патека Водно. Веќе по комплектирањето на првата половина од трката, Блаже Јана Киевски го минува за цел круг Дејан Георгиевски од Автоклиника. Тоа е возачот кој се наоѓа на втората позиција во генералниот пласман, што само говори за односот на силите во оваа категорија. Група NISP до 2000 кубни сантиметри, со глед дека го нема денеска и воопшто во сезонава Илја Малинковски, кандидатот кој во 2009 беше шампион во обете конкуренции. Возачот на Мак Петров има и лесна задача, се чини со оглед на подготвеността на неговото возило, како и на неговото искуство, пренесено од третата хоби класа изминати во години, сега во посилната категорија до 2000 кубни сантиметри. Со предности Благоа Димитровски во втората категорија, Слободан Трајковски се чини дека со неговото Југо 65 за сега заостанува и не може да иде во позиција, може би да стигне до двете победи, односно продолжување на серијата што ја почна на надпреварите на автодромот во Кичево. Остануваат уште 6 круга до крајот на надпреварот во оваа дивизија. Блаже на Киевски натаму во водство, нема потреба да форсира со оглед на тоа што неговите конкуренти во оваа класа се далеку зад него, додека евидентно е тоа што Благо Димитровски со својот Volkswagen Golf Hobby се доближува до неговата позиција во обид да направи солидна предност пред Слободан Трајковски во последната третина од надпреварот. Шиканата што се минува во третиот степен од преносот, потоа се уфрла во четврта брзина до 140 км на час, потоа повторно силна реакција врз опирачките, вториот степен од преносот сега, овозможувајќи ова проширување на овој дел од патеката и по-комотно, по-брзо и по-безбедно влекување и влекување на овој прв свиок за 180 степени. Со оглед на тоа што се има и поголема излезна брзина, тука е и по-добрата максимална брзина, 1.6
16.686 е времето на Блажија на Киевски, со кој го мина последниот круг, значи продолжува во одличен ритам, додека темпото го забрзува Благо Димитровски, а него сега во борба за првата позиција во класата Коби не може да го следи победникот на последните два натревара во Кичево во третата категорија Слободан Трајковски. Интересен дел што се вози низ паркингот, значи спроти Скопскиот сајм, каде што е потребно исклучително вешто точно да се минат бавните, но и тешки спирки со оглед на малите неравнини на патеката. Овој дел од самата траса е многу тешка за возилата, бидејќи се минува во вториот степен од преносот. Температурата на моторот, зависно од условите на надпреварување, им создава дополнителни проблеми. Уште еднаш ја следиме моментната ситуација на патеката. Јанакиевски, Димитровски зад него со речиси 4,5 секунди за останување. Трајковски веќе на третото место, има 8 секунди за останување во однос на неговиот ривал во борба за првото место во третата категорија. Еден 16.664, најдоброто време регистрирано за името на Блажеја на Киевски, неговата Хонда Тајпер, без промена во поредокот и на возачите во класата 2, меѓутоа Данијел Крстевски сега е загрозен од Томислав Трајковски, кој се доближува до неговата позиција, откако младиот возач на АСК Скопје, кој стигна до шампионската титула, попушти по стартот, сега повторно врши притисок во борба со искусниот возач на Евроимпекс. Уште 6 круга до крајот на надпреварот во првата дивизија. Блажеја на Киевски ја минува повторно стартно целната рамнина, додека во дуел за третото место во категоријата 2, Владко Симоновско ди бегна, сега загрозен од Милето Пузовски, очигледно дека третопласираниот на Рицки патеки во класата 2, Симоновско ди бегна, има проблеми со своето возило уште по првите 6 круга на денешната трка. Јана Киевски го минува за цел круг Орхан Амет од класата 3, кој имаше добар ритам во почетните кругови на денешниот надпревар во борба со Трајковски и Димитровски, меѓутоа очигледно дека потребни се големи средства за да се одржи автомобилот во врвна надпреварувачка форма. Со оглед на тоа што Орхан Амет повремено учествува во шампионатот на Македонија, неговите амбиции во главно се насочени кон шампионатот на кружни патеки и направи една пауза со оглед дека изминатиот период возачите во главно се концентрира на завршницата на шампионатот на Македонија на Рицки патеки. Добро време во 14-тиот круг за Блажеја на Киевски, како што видовте премногу на нашите екрани, 1.16.664, просечно возејќи преку 82 км на час. Се разбира дека просечната брзина на оваа патека би била и далеку поголема, со оглед на тоа што возачите дури на три пати морат упрмат во вториот степен од преносот, во трите свивка од 180 степени, што и се рефлектира на вкупната брзина, односно просечната постигната по еден круг. Во класата 3, со број 61, Благоја Димитровски, најдоброто време го има постигнато во 12-тиот круг, 11.177, просечно преку 78 км на час. Интересно е тоа што во оваа категорија Слободан Трајковски, со оглед на неговото најдобро време, што е запишано зад неговото име или регистрирано во 9-тиот круг, 1.18.081, и од таму оваа разлика сега што има Благо Димитровски од автоклиника пред неговиот конкурент во Фоби класата Слободан Трајковски од автомотоклубот Прилепец. Го гледаме Благо Димитровски и натаму водечки во третата класа, би се рекло, кофати вистинскиот ритам.
со неговото возило Volkswagen Golf, подготвено во Германија, а веќе неколку години се натпреварува на овие простори. Еве сега моментната позиција на трката, значи Јана Киевски и натаму Ево Восло, Димитровски е на втората позиција, Данијел Крстевски, Томислав Трајковски прават прогрес во однос на другите натпреварувачи во третата класа, откако и Слобода Трајковски веќе има проблеми со неговиот автомобил. Значи дека возачот на автомото клубот Прилепец од Прилеп, слично како и неколку други надпреварувачи во оваа дивизија, со големи проблеми од механичка природа, веќе чинам дека е надвор од надпреварувањето во оваа категорија, со оглед на неговото застанување, со оглед на тоа што Орхан Амет и Исмет Ајредини се пробија на второто, односно третото место. Тоа од друга страна е во полза на Благо Димитровски, го следиме во кадарот, возачот на автоклиника со број 61. Имаше и најбрз круг вчера во рамките на тренингот и најдобро време во својата категорија, потоа ми се само заслужено тој заедно со Јана Киевски се наоѓаат на првите две позиции во оваа дивизија. Уште два круга до крајот. Се чини дека во моментот најинтересно е борба за првата позиција во класата 2 помеѓу Данијел Крстевски и неговиот конкурент од АСК Скопје Томислав Трајковски. Откако го комплетира претходниот круг, застанувањето на Трајковски во однос на Крстевски е некои десетина секунди, што значи дека младиот дебитант во оваа категорија, кој пред недела дена ја освои првата шампионска титула во својата кариера, имаше и проблеми, чинам, со управувањето на неговото возило. За момент попушти со концентрацијата, оттаму и сега во финишот на надпреварот Данијел Крстевски може, се чини порелаксирано, да ги извози последните 3000 метри, а оттаму и веројатно да го повтори успехот што го оствари во премиерата на годинашната сезона. Најдоброто време во втората категорија е регистрирано за Данијел Крстевски 1.20.757, додека со еден фуриозен ритам Блажи Анакиевски и натаму ја води трката, влегувајќи во последниот круг, значи преку 25 минути и речи си 30 секунди трае над преварот во оваа дивизија. Еден многу брз ритам со оглед на времето што се постигна во оваа категорија минатата година или на последната возена трка во месец мај сезонава. Кон тоа секако и податокот дека половичното асфалтирање на трасата им овозможи на возачите и постигнување на подобри времења и подобри максимални брзини. Кога следиме сега Блажи Анакиевски во неговиот финиш како прв во оваа дивизија. Не беше загрозен во ниту еден момент и од возачите во класата Хоби. Најнапред од Благо Димитровски, кој се наоѓа на втората позиција во генералниот пласман и воедно како прворангиран во третата категорија. Излегува на стартно целната рамнина Блажи Анакиевски, честитки за новата четврта победа за возачот на МАК Петрол, победа на возачот од овој клуб во четвртата класа. Го очекуваме финишот и на најдобриот во класата Хоби, тоа е Благо Димитровски. И еве го сега влегува во целта Благоја Димитровски, прво пласиран во третата категорија, со оглед на тоа што Слободан Трајковски во финишот на надпреварот имаше проблеми со своето возило, слично како и другиот надпреварувач во Volkswagen Golf. Очекуваме дека со финиш во класата 3 на второто и третото место на Орхан Амет и Исмет Ајредини. Јана Киевски веќе го вози по честниот круг, Благо Димитровски финишираше, во очекување сме целта да ја минат и другите надпреварувачи во класата Хоби. Еве го Исмет Ајредини, финишираше и Томислав Трајковски, додека во очекување сме да го видиме и расплетот на надпреварачите во класата 2 помеѓу Данијел Крстевски и Томислав Трајковски. Одлично темпо за најбрзиот и во тренингот и на денешната трка воопшто во втората дивизија. Немаше конкуренција во својата класа, Блажи Анакиевски финиширајќи на првото место во едно од четвртата победа сезонава.
dve pobedi na ova pateka, znači na autodromu od Voskovića, tako i 20 minuta na pateka Tavukićeva, evo koji je oficijalni odporedok. Blažena Kijevski, prv Dimitrovski, Daniel Krstevski, najdobar vo klasata 2, znači тоа се победниците на денешната трка во своите категории. Јана Киевски до 2000 кубни сантиметри, група N и SP, Димитровски во класата Хоби, Данијел Крстевски успева по 2 надпревара во бодови сега да стине до максимални 10. Томислав Трајковски е второпласиран во оваа категорија, додека Дејан Георгиевски, кој има пето време по денешниот надпревар, е вториот во класата до 2000 кубни сантиметри, група N и SP. До бодови стигнува и Владко Симоновски во втората класа, меѓу популярните пежовци, значи дека продолжува неизвестноста во борба за шампионските титули во овие категории. Томислав Трајковски денеска заработи 8 бода, максимални 10 Данијел Крстевски, тоа значи дека ќе биде доста интересно во пресрет на последните два надпревара, што ќе се одржат исто така на оваа патека, следниот веќе за две недели, додека последниот според информациите што ги имаме треба да се одржи во месец ноември. Го гледаме Блажена Киевски, уште една убедлива победа, демонстрирајќи квалитетите на неговата Хонда, како и неговите возачки способности, откако и убедливо триумфираше во шампионатот на Македонија на Рицки патеки, што заврши пред недела дена на патеката Водно. Со оглед на протоколот на денешната трка, што минува во организација на Автомото клубот Сивиус Примо и на Автомото сојузот на Македонија, очекуваме да ги видиме набргу и најдобрите на победничкиот пидестал. Уште еднаш го следиме финишот на денешниот надпревар и воедно на начинот што завршија денешните надпреварувачи. Стартува 11, можеме да видиме дека во пласман влегува голем број од учесниците на денешната трка, заклучно со Слободан Трајковски, кој по комплетирањето на 12-тиот круг имаше големи проблеми со своето возило и мораше да се откаже од денешниот надпревар. Јана Киевски, значи најбрз во класата 4, второ место во оваа конкуренција за Дејан Георгиевски, тоа се двајцата во класата до 2000 НСП, што ќе ги видиме на пиедесталот. Во категоријата 3, прво место за Благо Димитровски, второ за Орхан Амет и за Исмен Ајредини. Во третата категорија победа за Данијел Крстевски од Евроимпекс, второ место за Томислав Трајковски од АСК Скопје, трето за Владко Симоновски од Импегна, кој сепак во финишот беше во дуел со пилотот на АСК Скопје, или вториот надпреварувач од овој клуб во конкуренција на класата 2. Уште еднаш финишот на Блажена Киевски. Ние сме во очекување на свеченото прогласување на најдобрите денеска по завршувањето на надпреварот во првата трка. Најбрзиот круг остана, се разбира, запишан за димето на Јан Киевски, 1.16.664, просечно 82 км на час. Своето време од вчерашниот тренинг можеме да забележиме го подобри и Благо Димитровски од Автомото клубот Импегна. Прогласувањето во втората класа, трето место за Владко Симоновски, по двете осми позиции сезонава, сега на најниското скалило од пиедесталот, го добива пехарот, иако во првиот дел на преворот беше многу блиску до Трајковски, до Крстевски и во борба за првото место. Второ место за шампионот во оваа категорија на Рицки патеки, Томислав Трајковски, додека победникот денеска по сите малери што ги имаше со своето возило, повторно на највисокото место на пиедесталот, Данијел Крстевски од Евроимпекс. Вчера проблеми со моторот, без бодови на последните два надпревара во Кичево, меѓутоа сега со 20 бода ќе биде многу интересно, бидејќи Томислав Трајковски заработи денеска 8, Владко Симоновски 6, значи исто бодување како и во шампионатот на Формула 1, според правилникот за шампионатот на Македонија во годинашнава сезона. Ги видовме најдобрите денеска во класата 2, значи уште еднаш Данијел Крстевски од Евроимпекс пред Томислав Трајковски од АСК Скопје, трето место за пилотот на Импегна Владко Симоновски. Во очекување сме да ги видиме на подиумот и најдобрите во класата 3. Популярните автомобили Хоби
возачот на Uno Racing тимот Исмет Айредини стигнува втор пат сезонава до бодови, откако имаше и четврто место на натпреварот во Кичево. Второ место за неговиот клубски колега од Uno Racing тим, тоа е Орхан Амет. На крајот успева да стигне и до второто место, благодарение на откажувањето на Слободан Трајковски, додека победа за Благоја Димитровски, втора за него во рамките на годинашната сезона. Со тоа и во пресрет на последните трки во многу ја подобри својата позиција и воедно шансата да ја одбрани титулата најбрз меѓу кобистите од ланската година. Значи, прва позиција за Благоја Димитровски го гледаме во кадарот возачот на Автоклиника, шампионот на Македонија за 2003 на кружни патеки во оваа конкуренција. Второ место за Орхан Амет и трето за неговиот клубски колега од Uno Racing тимот Исмет Айредини. За Благоја Димитровски тоа е втора победа сезона во стварена токму на патеката крај македонската телевизија. Во Кичево беше поразен од Слободан Трајковски, на два пати финишираше на втората позиција. И останува да го проследиме прогласувањето во најсилната категорија до 2000 кубни сантиметри, група N и SP, каде финишира двајца надпреварувачи. Второ место за возачот на Автоклиника во оваа конкуренција, кој настапуваше со возилото Opel Kadett GSI, Дејан Георгиевски, и првопласираниот во оваа конкуренција, воедно најбрзиот во дивизијата или надпреварот што го следевме предмалку, тоа е Блаже Јанакиевски од возачот на Мак Петров. Четврта победа за него годинава, максимални 40 бода, и веќе може да кажеме дека Блаже Јанакиевски е новиот шампион на Македонија на кружни патеки, откако стигна до титулата и на надпреварите во Ридски патеки, 40 бода, со оглед дека остануваат уште две трки до крајот на првенството, второ пласираниот Дејан Георгиевски дури и во случај да победи на тие надпревари, со оглед на подобриот број пласмани, Блаже Јанакиевски веќе на своите противници му пати и јасна порака дека немаат ниту теоретски шанси да го загрозат неговото прво место на последните две трки. Сега, според програмата на организаторот, веќе треба да се подготвуваат и учесниците во категоријата 1, популярните југовци со зафатнина на мотор 2150 кубни сантиметри, група А. Овој надпревар исто така очекуваме да донесе уште поголеми возбудувања, со оглед дека на стартот ќе видиме вкупно 16 надпреварувачи, воедно најдобрите од годинашното првенство во борба за што е можно подобри позиции, каде титулата ја брани Никола Несторовски од Автомото клубот Прилепец од Прилеп. Меѓутоа, откако не успеа да го одбрани насловот во шампионатот на Ридски патеки, сега е на големи искушенија во борба со Виктор Давидовски, Игор Стефановски, тука е и Мијалче Василевски, кој е најдобриот на вчерашниот тренинг. По неколку минути ќе ги видиме и возачите на популярните југовци. Најнапред на старт на целната рамнина ќе го почнат загревачкиот круг, а тогаш и ќе ја проследиме официјалната стартна листа пред надпреварот во оваа конкуренција.